ništa ne se promeni od kako umre. Dobro, može bi neko imali raboti, no ništa važno. Naprimer, во одразот од огледалото забележа дека левата половина од телото му не достига. Оваа нова ситуација кај него не предизвика никаква реакција. Човекот кој не беше таму е приказна која беше во прва форма напишана како расказ, пред, може би сигурно пред околу десетина години. Значи, ја напишав во Франција една вечер. Така имав работев на еден проект кој што за сега не е завршен се уште, значи една збирка на кратки раскази, од кои што неколку веќе се преточени во филм, некои други во стрип и така натаму. Се работи значи за еден човек кој што односно приказната почнува денот после смртта на главниот лик. Ние за него нема да дознаеме многу работи на целиот филм, бидејќи целата приказна е еден вид на филозофска метафора за животот, за смртта и за љубовта. И може би за смислата на животот. Значи, тоа е еден авторски период, с кој што мислам дека треба сите автори да поминат, односно каде што се запрашуваш некои така по-важни теми, за да можеш после да растеш и да созреваш како автор. И е дел од мојот, условно речено, мрачен период, бидејќи во последно време многу повеќе работам комедија и детски теми, но ето овој филм е така како еден остаток од тој период во кој што ме интересира многу некои по-филозофски. Значи, стриповите имаат многу големо влијание во моето творештво. Како мал бев огромен фан на стрипови, се уште читам стрипови редовно и пишувам стрипови, така што оваа приказна во својата прва форма беше значи расказ, потоа беше краток стрип, а дури сега е филм. Сам да кажам, стрипската естетика е многу блиска до моето творештво и секогаш кога работам филм имам некое влијание од таму. Ликот можеби дури може да се нарече дека е суперхерој на некој начин, бидејќи решава проблеми на други луѓе во филмот. Фантастиката е исто така основен дел од сите приказни кои што работам. Уште како мал, најмногу баба ми раскажуваше приказни од македонската народна, од македонската народна умотворби, приказни и така натаму од Марко Цепенков. Има многу фантастика, има самовели, има вештерки, има караконџули, има се и се што, значи сето тоа мене како мал многу ми работеше на имагинацијата. Јас имав, да речам, не знам, се плашев од вампири, од ова, од она, ќе дојде, нели, чудовиштето ќе ти изеде, како и секое мало дете. Но од друга страна, значи тоа некако ме натера да размислувам натаму, и иако во секој мој филм јас се занимавам со проблематика која што е реалистична, на многу инспирација црпам од соништата, значи се обидувам во филмовите да има една таква атмосфера каде што меѓу јавето и реалноста границата е не толку јасна. Љубовта, животот и смртта се архетипови кои што ако резимираме целата уметност може да се сведе на тие три теми. Многу сум радосен што сум дел од тој некој нов македонски бран на автори кои што се занимаваат со анимација, бидејќи во 70-те години во Македонија имаше неколку автори прилично успешни во анимацијата, значи Дармар се разбира.
се начна на некој вид на македонска анимација, но за жал некако не проложи тоа во традиција. Значи имаше околу 20-тина години буквално пауза во анимацијата, која што после можам да кажам со сигурност дека некако почна повторно со мене и со уште неколку автори, Вук Митевски и Иван Ивановски, кои што негде околу 2008-2009, значи јас со Хансел и Гретел, тие со нивни авторски дела, се појавиа луѓе кои што се занимаваа со друг тип на уметност, кои што почна својата уметност да преточуваат во анимација. И сега веќе последниве 5-6 години имаме редовна продукција, барем по 2-3 кратки анимирани годишно, што не е многу, но што е одлично, бидејќи сите тие филмови имаат одлични резултати по фестивалите. Моја желба и надежа дека ќе добиеме еден посебен вид на поддршка од агенцијата за филм, каде што анимираниот филм како посебна категорија би се сметал. Не можеме го сврстиме во иста категорија како игран краток филм. Значи, многу подолг е процесот на работа, многу по-специфичен е, значи, така што и самите буџети, да кажам, не се секогаш исти, посебно ако сакаме да доловиме нешто од светски квалитет. Значи, многу се високи стандардите, многу се високи и технолошки и уметнички. Почнам со Вишка, бидејќи со него се знам уште пред филмот. Значи, со Вишка се запознав кога го работев кастингот за претходниот анимиран филм «Човекот кој не сакаше да умре». Сфатив дека тој е човекот што треба за таа улога. Дури понатаму, наместо една, тој ги доби двете главни улоги во тој филм. Со Ѓурѓо Јолевски одамна сакав да соработувам, бидејќи исто е еден од моите омилени македонски актори, меѓу другото затоа што беше голем пријател и соработник со Чичко ми Владо Цветановски. И така што ете сакав и јас да имам една соработка со него. Човекот кој не беше таму е независна продукција, значи го работевме три продукциски фирми од Македонија. Главниот продуцент и иницијатор на проектот е City Star Продукција, Богдан Јончевски, продукција на Висар, бидејќи работеше без хонорар на филмот. И Links Animation Studio, значи ова студио со кое што се работеа специјалните ефекти. Снимањето траеше 4 дена. Можам да се пофалам дека беше најпрофесионално, до тогаш најголема продукција на која што работев како режисер. Значи имавме цел камион со светло, имавме скапа камера, објективи, се што требаше имаш. Имаше дури луѓе што им држа чадор на глумците додека снима. Снимавме на разни локации на Скопје, снимавме Сити Мол, снимавме во Маракана. Приказната се врти околу и протагонист кој што после неговата смрт ја губи пола од телото. На некој начин си ја продолжува своето невидливо екзистирање некое време пред да свати дека тоа нема поента и дека негов единствен начин да најде спокојот е да ја најде својата втора половина. И од тука тој тргнува во потрага и таа потрага ќе го однесе на неколку различни места кои што се, како што кажав, многу метафорични. Значи, конкретната приказна, не знам како, ќе видиме како публиката ќе реагира, бидејќи, како да кажам, не ги давам работите на тацна, туку оставам луѓето сами да заклучат што сум сакал да кажам, или пак сами да заклучат од тоа што е прикажано, тоа што тие сакаат, како сакаат да интерпретираат оваа приказна. Значи, како и предходните неколку кратки филмови што ги работев, без разлика дали се фикција или анимација, и оваа приказна не завршува со точка, туку завршува со прашалник. Овој лик може да се надоврзе на претходната анимација «Човекот кој не сакаше да умре», бидејќи има некои слични елементи од претходниот филм во карактерот на ликот. После тие 4 дена снимање, имавме 8 месеци на постпродукција на специјални ефекти, бидејќи мораше
во секој кадар да се брише пола од телото на вишка. Тука имаме многу интересна анекдота. Цело време тој се бунеше и кажа, кај сум до пола, плюс и не зборувам и треба да не мрдам многу. Бидејќи му викавме, дај не мрдај многу, пошто за ефектите е потешко. Колку повеќе мрдаш, толку подолго ќе трае ефектот. Со половина од неговото тело и од неговиот лик, да долови еден многу силен карактер, со една минималистичка глума, значи ова е еден вид на пародија на Star Wars, на Guardians of the Galaxy, нови познати, да речам, лиценци. И идејата е самиот овој проект исто така да се расчлени понатаму во друг тип на проекти, во друг тип на формати. Значи веќе сме во концептуална фаза на серијата за Јон Вардар, за синот на Јон Вардар односно, која што презентиравме во Штутгарт пред две недели, еден од најголемите финансиски форуми за анимација, и каде што имавме состаноци за прв пат со најголемите играчи во светот на анимацијата, значи со Дизни, со Cartoon Network, со Канал Плюс, со BBC, со Nickelodeon, значи буквално сите најголеми клиенти, продуценти, дистрибутери не сретна затоа што им беше интересен овој проект. Нас не е поентата со Јон Вардар да поставиме еден бренд кој што ќе трае. Значи, освен филмот, може би ќе има после втор дел од филмот, но ќе има и серијата, видеоигри се работат на таа тема. Значи, едноставно, во овој денешен свет на интернет, на социјални мрежи и така натаму, ние моравме да уште од почеток тоа да го имаме во концепт. Значи, знаеме дека прв проект ќе не биде филмот, но сите овие други проекти споредни беа веќе во план да се реализираат. Да кажеме дека Јон Вардар е македонски прв анимиран бренд. Треба секогаш да бидеме оптимисти, да тераме напред и да се надеваме дека ете барем таа една насмевка, ако ние ја доловиме, ако успееме да насмееме деца, што досега не било успешно, значи тоа е најголемата награда што можеме да добиеме.